Сузана Гавазова я повикувам на сцената. А на Сузана Гавазова, значи, Дичо, од Фото Дичо, директорот представникот ќе ја додели наградата, цвеќе и исто така од цветјарата Сем Сем, представничката на Сем Сем, требаше цвеќе да има, ете така, и Ристо Вешков секако, без него не би било тоа што е. Еве, а представничката на Сем Сем, цвеќето, благодарам. Повели. Фала. Сузе, покрај тебе јас и ќарив цвеќе. Сања, повели. Ристо Вешков, тука си. Значи, останете сите на сцената да ја слушнеме песната «Ей, судбино». Така? Ајде, да видиме. Каква ви е судбината?